Денеска, еве, како што кажа и нашиот модератор, слободно може да кажеме дека е голем ден за Македонија, бидејќи се случува едно семакедонско обединување против референдумот и бојкотирање на истиот. Пред нас е еден голем предизвик, впрочем, знаете, татковината ни е 27 години во некакви проблеми, во некаква криза, што се вели народски, асално и не се израдувавме на независноста во овие 27 години. Меѓутоа, ова сега што ни се случува, можеме слободно да кажеме дека е можеби и најголемиот предизвик пред кој се наоѓа државата. Сакаат да ни го уништат вечното македонско име, идентитетот, јазикот и културата, со еден збор сакаат да не избришат од светската мапа на нации. Меѓутоа, ние денеска затоа сме собрани тука, тоа нема да им го дозволиме. Оваа битка е многу поголема битка од предавничките авантури на пучистичката власт во Скопје, која во очајничкиот обид да распродаде се што е македонско, гледате, веќе се служи и со разноразни лаги. Затоа ова е добра прилика да кажеме дека со бојкотот и со неизлегување на референдумот ја спречуваме промената на вековното македонско име. Меѓутоа, гледате, Зоран Заев и предавничката власт во Скопје се во страшен очај, посебно кога беа тие НАТО журки и празните плоштади низ Македонија, нек ни на Илинден, видовте, им сметаше македонската телевизија бидејќи пренесувала од настанот, а вчера ја слушнавме и најголемата лага дека бојкотот и неизлегување на референдумот значело прифаќање на договорот со Грција. Тоа е една голема лага, затоа да не им верувате. Оваа битка ние ќе ја добиеме. Оваа битка ќе се добие на 30 септември со неизлегување на референдумот и со бојкот на референдумот. А со своите дејствија само ќе остане срамот и одговорноста на предавничката и на марионетската власт, од која ќе се срамаат и нивните поколенија, но не само срамот, ќе остане и одговорноста, бидејќи новата легална власт која доаѓа ќе расчисти со сите национални предавници. Да сте живи и здрави и сите на 30 септември да бојкотираме, да не излегуваме на референдумот и да го спасиме вековното македонско име. Ви благодарам.